Почитувани граѓани, време е сите ние, како поединци, но и како општество, да се подготвиме за новата нормалност, да живееме со коронавирусот. Кризата спласнува и се држи под контрола, но вирусот се уште е присутен. Затоа не смееме да се опуштиме. Борбата со коронавирусот треба да ја продолжиме преку целосно почитување на мерките за заштита на здравјето. Носењето заштитна опрема на лицето, како маска или марама, одржувањето физичка дистанца, изголемена лична хигиена, се дел од нашето ново секојдневие. Овие основни мерки за заштита мора да бидат наше правило, од кое нема да отстапуваме. Наш заеднички влог за новата нормалност и заштита на здравјето на луѓето. На тој начин, сите ние делуваме како тим. Заеднички си помагаме, но им помагаме и на здравствените работници кои со месеци се на првата линија на борбата со вирусот. Новата нормалност значи дека живеачката ќе продолжи согласно протоколите за заштита, а со тоа и сите наши секојдневни обврски и активности. Семејни, приватни, професионални. Во таква нова нормалност ќе се одвиваат и сите процеси во нашето општество. Така ќе функционираат градинките, училиштата, факултетите, јавниот живот, театрите, фабриките, јавниот транспорт. Политичкиот систем, кој денес е во крајно комплицирана состојба, исто така ќе функционира во рамки на оваа нормалност. На граѓаните, на државата, им се необходни законодавна и извршна власт, ново собрание и политичка влада со полн капацитет и целосен, нов легитимитет од граѓаните. Институции со целосен легитимитет за да создадат услови за нова нормалност и подготвени да го дочекаме новиот бран на коронавирусот на есен. Нашата татковина има потреба од избори во првиот можен термин за да го дочекаме септември целосно подготвени. Со полн капацитет да го заштитиме здравјето на граѓаните и да ја рестартираме македонската економија. Новата нормалност значи организирање на изборен процес, кампања и гласање согласно здравствените протоколи пропишани од надлежните институции. 100% сигурни избори за граѓаните, за нивното здравје, за сите учесници во изборниот процес. Покажавме дека заедно можеме да се избориме со невидливиот непријател и да го заштитиме јавното здравје. Сега е време да покажеме дека заедно можеме да ја обезбедиме новата нормалност, да го заштитиме здравјето на граѓаните во новите околности и да ја рестартираме македонската економија.